Вчера Средното обштинско училиште Коленехтенин испрати уште една успешна генерација на матуранти со прослава на крајот на нивното средно образование. Директорката Шалева им посака многу успех и среќа во животот и се надева дека во иднина по неколку години ќе се вратат во училиштето да се ги споделат успешните приказни. Посочи дека училиштето за нив представувало втор дом со обврска на професорите да ги издигнат на вистинскиот пат. Минатите 4 години со Коленевтенин Штип беше не само училиште, туку и дом, големо семејство, фамилија на оваа генерација матуранти. Наша обврска беше да ги пречекаме и да им ги отвориме широко нашите порти, да го споделиме со нив нашето животно и професионално искуство, а нивно беше да слушаат, да учат, да се дружат помеѓу себе. Вечерва ни е заедничка, да го прославиме крајот на нивното средно образование, да им посакаме се најдобро и да си ветиме дека еден ден ќе се вратат во нашето училиште и ќе ја раскажат нивната успешна приказна. Возбудата кај матурантите растела се до денот на матурската вечер со подготвување на физичкиот изглед, но и расположението за тој ден. Учениците за Емнет телевизија велат дека таа вечер е една од најдобрите затоа што поминуваат уште едно поглавје од својот живот. Јас како прво се надевам дека убаво ќе се минеме, дека ќе нема многу проблеми. И сега натака што следи работа. Ќе бидеме примени, така се надевам. Јас ќе гледам да нема проблеми од моја страна. Па за другите ќе видиме. Многу добро. Па скоро цел ден. Па супер ќе бидеме. Предобро ќе се минеме. Вчера тоа беме на денска. Денеска сме туку во Аза, хотел Аза. И очекуваме да ќе се минеме многу пред. Аутфито? Јас сам ќе очекуваме ново. Секој на своја страна по завршувањето на матурата велат учениците, на кој каква ќе му е среќата. Едни ќе заминат на факултет, други ќе работат, а останатите ќе си заминат во странство.